Воспитувачките треба да бидат подготвени и соодветно да изреагираат доколку увидат дека некое дете во текот на својот престој во градинка има сериозни здравствени проблеми. Соодветната реакција во дадената состојба може да спаси човечки живот, а здравствената едукација на персоналот е од голема важност, појасни педијатарот Марина Гацова. Секако дека препораките денеска кои ги дадеме на персоналот кој работи овде во градинката се однесуваат врз основа на тоа за каква несакана ситуација станува збор. Бидејќи зборувавме претходно за алергичните реакции, основно на кое што треба да обратат внимание оние кои работат со дечињата, вработените, секако се отежнатото дишење, свиркање во градите, бледило по лицето, појава на помодрување на околу устичката, на рачињата, значи тоа се екстремно тешки ситуации на обструкција, пореметување на дишењето кој значително може да го компрометира здравјето на детето. Со лицензирањето на воспитувачките кој пред извесен период го воведе Министерството за труд и социјална политика, здравствената заштита и пружењето на прва помош е задолжително, истакна директорот на детската градинка Вера Циривири Трена. Зборуваме за грижата на децата, значи ние внимаваме на нивната сигурност, внимаваме на одржување на хигиената на највисоко ниво во градинката. Исто така користиме и најразлични форми на игри за физичкиот и моторниот развој на децата, за социјоемоционалниот развој на децата. Детето во градинката треба да биде задоволно, треба да биде среќно, треба спонтано да ги изразува своите чувства во групата, треба да се социализира. Во градинката учиме за моралните норми, за традициите на нашето општество. Досегашното искуство покажува дека родителите чии деца имаат здравствени проблеми, овој податок не сакаат да го споделат со предпоставените во градинките.